Волиме е најновата песна на поп-пејачот Марио Арангеловски, која заедно со видеоспот беше промовирана вчера вечер во просториите на Занаечискиот дом. Текстот е на Саша Миник, а музиката на Иле Спасев. Ова е моја прва промоција во животот, ова е мој прв видеозапис во животот и превозбуден сум затоа што не знам како тоа треба да изгледа, иако работам како некој што организира генерално промоција на други луѓе, не успеав сам со себе доволно добро да се организирам, но се надам дека сите присутни ќе си поминат супер. Имам смислено некој концепт кој нема да трае повеќе од 20 на минути и сметам дека со самото тоа ќе им го задржам вниманието на сите. Песната трае нешто околу 3 минути, што мислам дека е сосема доволно за да ја пуштат луѓево на репитот и е летно и онака вози. Така што немам очекувања, не знам, ќе видиме која промоцијата ќе заврши, како всушност, каков ќе биде фидбекот од страна на присутните. Станува збор за песна на српски јазик. По учеството во Звездите на Грант одлучив некако да ги искористам овие 5 минути да направам нешто на интернационален јазик на Балкана, ако можам така да се изразам. Работевме заедно со Иле Спасев и Саша Минич, кога е песната во прашање, и спотот го работеа дечки во Urban Records, Били Гордон, така што спотот го имате веќе на мојот YouTube канал и на сите можни платформи за дистрибуција на музика, како Spotify, Deezer, iTunes и така натаму, па кој немал можност досега да го слушне и види проектот, може да искуца Марио Арангеловски Волиме и да види зашто станува збор. Арангеловски е роден 1995 година во Куманово, а својата пејачка кариера ја започнува во повеќе музички надпреварувања во Македонија и на Балканот, како што е X-Factor Адрија, а учествуваше и во српското шоу Звездите на Грант. Студирал социологија на Филозофскиот факултет во Скопје, а вработен е во Општина Куманово. Марио е дел и од новата песна за Куманово, насловена Ода за Куманово, објавена во организација на Фондацијата за култура и спорт, а поддржана од градоначалникот и Советот на Општина Куманово.